случи, ќе се случи кога да е. Може денес, може утре, само еден Господ знае. Човек сака се да има, ама се за сите нема. Што е ова тешка болест, да се граба, да се зема. И ја сакам да сум горе, ама долу кој ке прета. Нарва треба горе мене, само умор сам ми лета. Е, аз ти сум роден баксус, од небо паднат за време. Тој сум си тако сум дојден, погрешка на свето, во погрешно време. Леле мајко, што ме роди, што ке смислам не се плоди, што ке фатам не ми оди. Леле мајко, што ме роди. Не така, моја ама живот имам, како некој друг што сака. Многу сметки, джебот денок, што ли прво да се плати, сајми велатно и долгот, мора еднаш да се врати. Джабе ти е срце полно, никој срце не ти бара. Секој в лице ке ти плесне, овој све говрти пара. Е, аз ти сум роден баксус, од небо паднат за време. Тој сум си таков сум дојден, погрешка на свето, по погрешно време. Леле мајко, што ме роди, што ке смислам не се плоди, што ке фатам не ми оди. Lele majko, što me rodi. Ali neko je doma. O, jagne to na tato je tuka. Dojdi tato da te bakne. Tuka sum. Vežbam. Odlično. Dadička kade? Umorna veše si legna. Suze, ajde na tato da mu odsviriš nešto na violinata. Nešto narodno. Sto pati sum ti rekla deka narodno ne znam. Е, харно да, ајде, може и од Моцарт, се едно. Уште Моцарт ми фали. Зошто? Така. Едно време тато тропаше на тарабука. Пај сега. Па после предовме на гитар и... Тато е опасен на гитар. Сакаш нешто да ти отсвирам на гитара? Да, да, е трудно. Како? Трудно. Ти се шегуваш со тато или... Четврти месец без два дена. Уште гости ми требаат. О, Сузе! Твоите дома ли се? Не знам кој ви треба, ама тато е дома. А татко ти... Мајка ти ми требаше. Ми се јави денес, сакала нешто да се консултира околу фризурата. Мислам, овде дека... дома? Е, па, не знам... Не, најверојатно ќе се договориме да дојде во салон. Влезете. Влезете, мама треба да дојде уште малку од работа. Ај, ќе влезам, ќе почекам. Тато, гости.
О, вие. Добар ден. Добар ден. Како оди бизнисот? Бизнисот. Супер. Одлично. Повелете. Благодар. Тато, ќе одам да вежбам во мојата соба. Оди. Значи, бизнисот оди добро. Салонот работи одлично, ама... Е, ама, што ама? Немаш стреќа во љубовта? Е, како погодивте сосед? Ке се напиете нешто? Кафе? Не, ништо. Јас дојдов со Милчето да се договорам. Значи, проблеми со љубовта? Големи, големи. Големи, големи, ама сладки. Пежото како? Лета? Пежото? Пежото го удри фене, го онам го крпат. Го удри? Аман, бре. Па нели еден месец ново? Пежо се купува соседу, ама ум не се купува. А само што помислив дека ќе се средам малку од малку и ми избриша. Ме остави така, ни на небо, ни на земја, ни ваму, ни таму. Тона. А, знам. Бремена. Да. Ке може ли малку вода, ве молам? Благодарам. Како можев да бидам толку наивна? Студент? Лекар. Да дај Господ цел живот да не се излекува. Хирург. Збриша, а? Мочко ни заеде. Сега сигурно некоја друга оперира. О, Верче, ти дојде, а? Си можел берем кафе да извариш? Сум можел, ама не сум сакал. Не ми е до кафе. Ти ми ја знаеш маката. Дебре, Верче, па маката не е за пред сите. Е, па добро, Живко знае. Ти не си... Па нормално. Живко е одговорен за женските прашања во Влезов. Два месеци ја советуваше Јулија од вториот кат. Третиот месец жената се разведе. Да, да, се разведе. Тој незиниот беше ненормален. Ја врзуваше со синџири, со... Верче, работава ти е врвка. Размислував, ќе мора да го родиш. Ова ти го кажувам како лекар. Не ти е времето за абортирање. Да родам дете без татко. Ти си убава жена. Лесно е за татко. Умна си, богата си. Па навистина не те разбирам. Што сакаш сега? Јас едвам чекам да дојде некоја од ќерките и да ми каже, мамо, бремена сум. А и не си баш во цутот на младоста. Море, каква овца испаднав. Ме натера да го преуредам станот. Потрошив. А тој ти живее во едно гарсонерче, една педа место. Па уште запалил црвено светло, пуштил амбиентална музика. А да не е лекар? Мислам, хирург? Да. Значи тој. Кој? Никој. Ај ке размислам. И да размислиш. Ке ручаме. А те чека. Добро. Ке ти се јава. Утре. Е, уште оваа ми требаше. Милче, ајде доаѓај.
Ова со јадењево на вистина еколошки е проверено, гледам. Ама многу суво јадеме некако. Ово да не сакаш и да ти готвам од вечер? Па ве да ми готвиш не мора, меѓутоа манџа нешто да се направеше течно да замириса тука куќавана. Добро, имаш ти жал или немаш? Па по цел ден сум во сала. Да си се фатиме за рака и право во вардар. Што ти е тебе, човеку? Во вардар. Да не имаш температура. Ке најдам и поголем камен да има тежина, да не се мачиме веднаш да потоним. А, не, ке потонам јас и без камен. Со тебе не знам како сум жива уште. Ако е проблемот во мене, лесно. А кој е проблемот? Проблемот е ти. Јас? Да. Ти. Знаеш кои бегаат како тебе? Како мене кои бегаат? Жена хирург, лекар, специјалист. Овде керките не знаеме што прават. Е, да сме в село, ќе ме научам јас како треба. Да сме в село, ќе ме одереш кожата на пич, ќе ми ја закачиш. Жими, стој на моја, знаеш? Блакчето наше, моје и твое, малку ни е трудно. Од кого? Некој ја удрил со капа и забременила. Девојчето не знаело дека е опасно да си удрен со капа. Требало некој и да ја објасни. Каде? Спие во незината соба. Е, ова не го очекував од Благица. Бре, не можевме од дома да избркаме. Сега треба да одам и да го најдам господинот и да го стегна малку за јајца. Белки има јајца? Си ланчиште. Одвратен си. Тогаш, дај ми го рачето и во вардар. Ќе одам да ја видам. Никаде нема да одиш. А може би е тешко. Треба оваа работа убаво да ја преджвакаме. Замисли си, овде ќе ти трча внуче, па ќе ти вика, бабо, бабичке. Значи, ти не си нормален. Не да има среќа сега да го донеси Господ на врата. Добар ден. Ау. Не ви работи звончето. Звончето? Не. А кој звонеше на звончето? Блаже, јас. Сакам да ја видам Благица, ако... Благица? Да, Благица. А, мам, бе. Па јас пак сакам да го видам Блажета. Ха? Ти си тоа! Е, живете, молам, смири се! Зарни ми се од пред мене! Ма може не е тој? Живете, молам, ако бе сакаш, смири се. Те молам, ќе се шлогираш? Пушти ме да му ги потфатам да... ќе му ги искинам тука мочко ни заеден. Тој на благето наше. Живе, дај ми две минутки само да го прашам човекот кој е што е. Живе, плиз. Две минути се многу. Една. Една. Значи, имаме една минута. Прво да ви се извинам за... Минутата изминува. Те молам, кажи се што треба да се каже, де? Да, вака. Седни. Да. Јас сум Блаже Смрекаровски, млад бизнисмен. Работам на големо со тоалетна хартија. Влошки, хартија за раце, лице, нос. Имам голема куќа во Радишани. Ровер, мобилен телефон, имам очила за сонце, ова. Акташна. Родителите ми живеат во Ѓорче Петров. Брат ми во Сандево, а сестра ми во Перт, Австралија. Готово, минутата истече. Ако може... Кај нас се може. Ние сме домакинска куќа. Чаша вода. Со малку шекерче. Кај нас во Дупени тоа се викаше... Како се викаше? Аха, шербет. По која линија се запознавте со Благето? По линија на... Како мислите по која линија? Колеги од факултет. Пријатели. А, по таа линија? Е, па сега, за сега сме дечко и девојка. Значи, ти си? Тој сум.
Многу си грешен и затоа... Оу, многу. Признаваш, а? Признавам. Тоа го решивме. Кафе може? Да, може. Благо. Оди, вари. Абе, многу си поблагот, а? Многу. Благица имала прекрасни родители. Да, на вистина. Мислиш данас? И млади. Да, да, многу. Опа! Стигни и кафенцето. Стави две-три лажички шекер. Ако ти е горко, достави си. Горчлив. Благето на тато. Спив. Камионите ги разтовари. Мамо, има сокче? Има мајка во фрижидерот. Оди, земи си. Многу се радувам што вака заврши работа без многу непотребни нервози. Знаете, нашата врска со Благица е сериозна. А она другата работа? Брем... Оу! Еј, чичка Живко. Ара, Владко, како си? Коска. Дојдов да ви видам, седевме така дома, имате многу голем поздрав од мама и тато. Како е тато Боше? Добар, слуша? Еј, како да не е тој. А, така. Мама уште. Пие? Па не многу, па... Но, но, но. Повели, лези. Ова цвеќе е за вас. За мене. Благодарам, не требало. Кај е Сузе? А, Сузе... Тука некаде. Да ве запознам, ово е... А... Блаже. Блаже. Пријател. Владко. Владко. Како се твоите? Ба, добри. Колко е убаво која ќе се соберат млади луѓе. Бре, бре, бре. Редно е да се напиеме нешто. А, јас не. Јас да. Блаже мој не пие. Ќе одиме во мојата соба. Жено, да се напиеме нешто? По едно коњач. Може, малку. Дојде? Дојдов, да. Пред малку. Мамичке, со Ватко излегуваме. Вечер сме на концерт. Каде е тато? Еве го, тато. Излегуваме со Ватко. Каде, бре? На концерт. Сериозна музика. Ајде, ајде. Убаво да си поминете. Чао. Чао. Ми се чини дека денеска остарев едно 10 години. Баба? Баба Милка? Дедо. Дедо Живко од Долно Дупени. Знаеш што значи тоа? Утре ќе трчка некој внуче тука, у Бајни. Епа, тато, мамо, ние излегуваме. Дедо, бабо, многу не се задржуваме. Час, два и веднаш се враќаме. Ајде. Бабо. Дедо. На кого ве дедове? Ој не со сите ве.
Kafančevo ni funkcionira kako švajcarski sat. Zovi je ravoti cars. Nema što ti simnuvam kapa. Raboti me kako nacionalen restoran. Ti rekov ljudjeto se lepat kako budali na ovije gluposti. Tuk drugo sakav da ti kažem. Aha, treba da odime napred. Samo taka, so gospod napred. Bez nego ništa. A Ana kako? Мисот Дупенски. А полека, полека си доаѓа на нормал. Бате воле, ой тој Владко твојот вчера кај нас дојде? Со цвеки, за милка моја. Типче, фраер. Бечка школа. Од Виена. Балкански смер, малку. Абе, бечка школа, туку го гледам нешто како пездолно дупенски околу студено моје врти, врти. Кој ти е виновен дека си правил женски? И поарно Владко мој, отколку некој ни чуен ни видене. Тие се опасни? Поопасни здравје, бате боле. Еден таков... Абе, ќе станам дедо? Не заебавај.
собствениците на националниот ресторан заедно. Браво! Бате Живко, речи да бриши, не можам да ја гледам. Има некаков проблем? Немам. Јас сум скарана со проблемите. Па тогаш? Ви го видов селото. Три магариња, две баби, неколку кучиња и една крава. Да не очекуваше да го видиш Клинтон Парис? Еј, па ти си зборувал? Чув си онемел? Бате Живко, тргни ми ја од глава, ќе станам, ќе... Слободно, слободно, ајде, слободно. Разговараме. За нов бизнес? Овој ви успеа зашто ми имате мене. Ама, за жал, повеќе не играм. Никогаш не си играл. Пееш, ама лошо. Мислите, така лесно ќе се извлечете, а? Маца нема аргументи. Ама има нешто што вие го немате. Образ. Ти образ. Биди малку подиректна, знаеш? Лошо се чувствувам кога некој ми шета по нервите. Има леки за тоа, нема проблем. Впрочем, имам искуство во лечењето на нервите на твојот компањон. Да, едно време ми заспиваше на моето десно раче. Раче. Вилат сум имала биоенергија. Немам време за празни муабети. Рачето беше и помина. Нема да дозволам некој што ми се лигавел на рачето сега да ми изигрува голем господин, голем бизнисмен. Ти се врати, Ане, тој мислиш дека господ го фати за... Ова е мојот нов менаджер, Петко. Предпоставувам, ова се глупците со кои треба да расчистам брзо и ефикасно. Амаце. Петко е фантастичен човек. Така, Петко? Само малку речникот му е за никаде. Не дозволувам некој така мене да... Не барзај, бате воле, не барзај, кротко. Само да ве подсетам, живееме во правна држава, а тоа значи дека... Што тропаш, бе ти? Што зборува овој ме, маце, а? Како да е гостин во некој ТВ дуел на телевизија? По парите доаѓа време за... Мислам, собствениците имаат многу пари, па сега им треба углед. Може би се подготвуваат за политичари. Овие? Да ве прашам нешто во доверба. Ова женче овде, што мисли дека пее, и... како сакам да... Да... значи што, разбираш? Бате боле, не барзај, кротко. Дојде. Дојде. Како сте? За никаде. Сосетке, притисокот ви е нешто покачен. Колку кафиња испивте денеска? Три. Многу. Не ми е од кафето. Многу се нервирам. Не ми го бидува човекот. 10 пати станува ноќе. По цела ноќ не спие. Дење се тетерави. Не знам што да му правам. Вие земете си едно редергинче. Го земам, ништо не помага. Измери ми го и мене, притисоков нешто. Што ти е тебе? Нешто како да си вознемирен. Хајде, Милче, мери. Мери, мери. Требаше прво да се смириш, малку после да ти мерам. Абе, какво смирување? Нема смирување. Готов сум. И баба ми умре од висок притисок, и мене истото ќе ме најди. Ајде, не зборувај глупости. И па така, јас сега да си одам. Да си се напијам таблетка. Напијте се.
Извинете, сосетке, попосле ќе дојдам кај вас. Дојди, дојди на кафе, ќе се напиеме и тоа од новите филџанчиња. Да ги се втосаме. Вчера ги купив. Ајде, милче, кажувај. 200? Малиот? И тој? Ај, молчи малку. Какво молчене? Ја сумирам тука, викај брза помош. Молчи. Што ти е? Тешко ми е. Како тешко? Така, шарено. Колку покажува тоа скалата тука? 230? Ме исплаши будала ни еден. 130-190. А така, кажи. Ми олесна и мене. Добро се случили нешто, а? Кај беше? Со батета Бошка бевме во кафаната. Си разговаравме. Да не се скаравте. Ние? Не. Се појави еден тип. Такви можеш да видиш само на филм.